Добар ден, ученици! Добар ден! Дали сме расположени за работа? Да! Нови час по македонски јазик. Денес ќе имаме писмена вежба или творење на писмен состав или писмено изразување на една зададена тема. Темата за вас е многу интересна, позната, привлечна, сакана. А тоа е опис на моето милениче. Па јас сум сигурна дека вие сите имате своји миленичиња. Да, и дека слободното време го поминувате со нив. Така, ученици, ајде малку да го свртиме нашето внимание кога писмено се изразуваме или твориме на зададена тема. Кои три неопходни делови или елементи мора да ги има еден писмен состав? Знаете, за нив често дискутираме кога писмено се изразуваме. Кои се тие три неопходни делови? Повели, Саре? Еден писмен состав треба да има поведен, главен и завршен дел. Одлично. Често пати зборувам дека покрај овие три делови, за да биде составот убаво оценет за висока оцена, треба да се одржи и уште нешто. А тоа се? Повеливе? Тоа се описни придавки. Описните придавки, кои треба да ги има во изобилие во еден писмен состав. А и нешто друго е многу важно, а тоа е? Повелиле? Ние кога твориме треба да имаме убав ракопис. Точно, многу убав ракопис при писменото изразување. Добро, ученици, со помош на наставната техника и интерактивно пишување, јас ви запишав неколку кратки зборови или реченици кои ќе треба да ги употребите во вашиот писмен состав, кои ќе ви бидат еден показател, една насока во писменото творење и изразување. Секако дека знаете, нели често пати правиме опис на свој другар, опис на лик на мајка, така? Во воведниот дел треба да запишеме што? Неколку реченици кои ќе зборуваат за тоа од какво значење е нашето милениче. Во случајот, во оваа зададена тема, нели ќе опишуваме милениче. Каква љубов, каква среќа ви носи тоа? Во главниот дел ќе направиме два видови на опис. Кои беа тие? Два видови на опис, повели, Саре? Тие два видови на опис се натрешен и надворешен. Одлично, одлично. Ајде малку да се подсетиме. Во надворешниот опис на вашето милениче, што би опишувале или би зборувале, повеливе? Ние би опишувале какво е милениче. Точно, какво крзно има. Крзно има, каква коса има. Дали има канџи, дали има колун. Какви очи има, дали Одлично. слабодебело. Одлично. А кога ќе зборуваме, односно пишуваме за внатрешен опис, што би опишувале или зашто би конкретно пишувале ние? Повели, Саре? Ние би опишувале дали е добро, така. емотивно. Така, дали е лутко, дали е бесно, така? Дали секогаш со радост не чека, дали има насмеано лице, така? Повеливе, сакаш да дополниш нешто, да? Да. Дали е нервозно, дали е лутко. Така, може да биде бесно. Дали е љубоморно. Одлично, одлично, одлично. Ученици, ни остана уште да опишеме како ќе го завршиме завршниот дел. Со неколку кратки реченици, што значи вашето милениче за вас, нели? Неговата среќа, што вие тоа носи, или неговото присуство во вашиот живот. Може да отпочнеме? Да. Повелете. Еве, веќе некои од вас се готови. Ајде да ги погледаме тетратките. Одлично. Веќе се гледаат употребените кратки реченици од наставната техника, нели? Како се ти употребени? Убаво болдирани. Имаме присуство на воведен, главен, завршен дел. Одлично. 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 За домашна работа, ученици, се случок, нели, составите, реков, не беа прекрасни, на тие малечки правописни грешки, нели, кои мора да ги поправиме, истите состави да се препишат во домашните тетратки и секако дека најубавите, пак ќе ги прочитаме и ќе ги стакнеме на нашето... Пано. Ете така. Довидување! Довидување.